Добар ден на сите. Почитуван претседател на владата, претседател на собранието, министри, претседател на ДУИ, пријатели, партнери од eGo. Значи, слушнавме многу инспиративни зборови. Гледам и гледаме многу инспиративни луѓе, не само тие што зборуваат, него и тие што следат. И имаме многу инспиративен проект. Јас имав нешто подготвено, меѓутоа ќе го скокнам. Водителката веќе ми го украде еден од клучните влезни зборови, а тоа е дека имаме втора стотка у помалку од два месеци. Претседателот на владата објави првата стотка пред некаде четири или пет недели, германската компанија Gerresheimer, која што одлучи да вложи 133 милиони евра. Оваа, за жал, е втора, бидејќи е само 130 милиони евра. Меѓутоа, повторно кажувам, втора стотка, помалку од два месеци, а ќе има уште. Ќе има уште. Ова покажува дека Македонија не е земја на ефтина работна сила. Ова покажува дека Македонија има капацитет за сериозни проекти и за сериозни инвестиции, и тоа ќе го покажуваме и ќе го докажеме уште повеќе во периодот што следи. Пред два дена мислам дека беше Артан прв кој што објави одлуката на владата за додавање на согласност за договорот што ќе го потпишеме денеска. И веднаш почнаа коментари. Повеќето беа позитивни, да бидеме чесни, дека луѓето видоа убава вест во сето ова што се случува денеска. Ниту имаше и негативни коментари. И еден од коментарите и прашањата беше зашто Тетово? И мојот одговор на тоа е зашто да не. И Тетово е Македонија. И мора престанеме ги делиме луѓето на наши и на ваши. И ние тоа не го правиме. Клучното прашање не е зошто Тетово. Клучното прашање е дали навистина ќе се организираме сите, ама не само ние што сме тука, него тие што критикуваат од другата страна, и да покажеме дека навистина се грижиме за луѓето тука. Исто како што покажуваме, спомена и премиерот во својот говор, 1100 нови работни места од почетокот на годината. Имаме раст на плата, сериозен. Оваа инвестиција денеска треба да донесе во наредните неколку години просечна бруто плата за 1000 наши сограѓани од Полошкиот регион, која што ќе надмине 1300 евра. Тоа не е малку. На крајот една кратка поента, реков нема да должам многу, прославуваме 21 година од рамковниот договор. Јас само ќе ви кажам дека изминатите два месеци, не само овие два месеци, меѓутоа ќе ги споменам овие два месеци. И со Крешник и со Фатмир. И секако со кабинетот на претседателот на владата. Работевме ден за ден за да успееме у рекорден рок. Средбата кај премиерот имавме на 1 јули, денеска сме 13 август, потпишуваме договор. Значи, и со Крешник и со Фатмир работевме заедно, за да го постигнеме овој заеднички успех. Ама не е тоа мој личен успех, ниту на Крешник, ниту на Фатмир. Ова е успех и на тимовите у Министерство за економија, и у Министерство за финансии, и у Канцеларијата на претседателот на владата, и у Дирекција за терза. Ама не е само и нивен. Ова е успех навистина на сите што сте тука и на сите наши граѓани, бидејќи даваат придонес. Пораката што ја праќаме надвор према овие луѓе, дека оваа држава е стабилна и просперитетна држава и си има луѓе кои што си ја сакаат и си работат за нејзе. Така што честитки за тие луѓе, честитки за сите нас и посакувам секако успех и наскоро да се видиме со возило произведено тука. Благодарам.